Драстично намалена појавата на грипот, речиси и да нема случаи на инфлуенца кај пациентите, речиси цела година доминира само појавата на новиот коронавирус, кој предизвикува ковид-19 заболување. Лекарите сметаат дека тоа се должи на практикувањето заштитни мерки, носењето маски, одржувањето физичка дистанца, па и дека оваа ситуација била очекувана. Грипот се сведе на минимум, како што очекувавме, како и во развиените земји. Први искуства имаше Австралија, затоа што самите мерки за заштита кај пациентите се на многу високо ниво, и, значи, медицинскиот кадар и сите, значи, држиме некое ниво на заштита, со што се намали експозицијата на вирусот. Специјалистот по семејна медицина доктор Светлана Трифуновска вели дека и заинтересираноста за вакцинација против грип оваа сезона била голема. Оваа година имаше страшна побарувачка на профилакса за сезонски грип, така да многу од пациентите и се заштитени со овој тип на, значи, од овој тип на вируси, а и така да овој период на многу ниско ниво сме и на многу завидно ниво на профилакса, што е на наше задоволство. Од Институтот за јавно здравје Скопје соопштија дека бројот на заболени од грип годинава е намален за дури 73 проценти во споредба со лани.